Добро, почитувани колеги, почитуван колега Рамчиловиќ, ме радува тоа што еве денеска најдовте време и сте тука за оваа дискусија и што го препознавте овој амандман како позитивен амандман во однос на подобрување на квалитетот на живот на граѓаните во општина Петровец. И драго ми е што споминавме доста проекти во однос на кои што беа спроведени од страна на локалната самоуправа за подобрување на животот на нашите сограѓани од сите населени места. И со ова уште еднаш од оваа говорница буквално покажуваме дека кога станува збор за подобрување на квалитетот на живот на граѓаните од сите населени места, особено од руралните средини од кај што доаѓаме јас и вие, секогаш треба да работиме за да навистина и понатака, без сомнеж, општина Петровец и локалната самоуправа покажува резултати. Драго ми е што мојот апел кон вас беше препознаен дека конечно треба овдека рамо до рамо да работиме во изнаоѓање на заеднички решенија за да продолжиме со тие успешни проекти. Во делот за буџетот не би можела да се согласам, но нема да ја отворам сега таа тема, заради тоа што би можела да ги цитирам и да ги читам сите ставки кои што се непродуктивни во буџетот, а кои што би можеле да бидат насочени не само кон општина Петровец, но и кон многу други проекти кои што тука беа предложени, но во насока на конструктивната дискусија која што овдека беше и во насока на токму она што јас го кажав, дека Петровец до сега беше препознаена како партнер заради тоа што ние секогаш работиме во интерес на граѓаните, не во интерес на политичките партии, тоа е секогаш второ во процесот на одлучување. Тој апел не само што беше препознаен од градоначалникот и локалната самоуправа, туку и од советниците, затоа и така ќе продолжиме. Јас од оваа говорница сакам истовремено на тие проекти кои што вие ги споминавте да се заблагодарам на локалната самоуправа, на администрацијата во локалната самоуправа и сите партнери од меѓународната заедница, но и од домашните институции кои што ја препознаа потребата и дадоа поддршка во имплементација на проектите кои што навистина значат живот во општина Петровец. Благодарам.